Почитувани граѓани, независна Македонија памети претседатели на Републиката кои во своите мандати оставиле силен печат врз историјата на нашата татковина со правецот по кој ја движеле земјата. Мојата најголема гордост е што имав чест да го познавам првиот претседател на самостојна и независна Република Македонија, господинот Киро Глигоров, исклучителен човек, политичар и државник. Неговата улога во осамостојувањето и меѓународно признавање на нашата држава е бесценето. Во услови кога на територијата на бившите југословенски држави војната беше на прагот, Глигоров изоде тежок и трнлив пат до конечно одвојување од Федерацијата и мирно осамостојување на нашата држава. Неговите храбри политички потези се пример за политичар со визија и државник кој на пиедесталот на своите државнички приоритети ја имаше татковината, нејзините граѓани и мирот. Токму затоа, во негова чест, би сакал да најавам дека како ваш иден претседател ќе иницирам воведување орден Киро Глигоров, кој ќе се доделува на заслужни граѓани кои дале придонес кон мирот и безбедноста на државата. Политиките на Глигоров се пример, показател колку е важно за една држава да го задржи вистинскиот правец на движење за нејзината иднина. Оттука продолжувам за Струмица, откаде сакам да упатам уште една важна порака. Ви благодарам.